Во текот на денот и утре на сметките на тутунарите ќе легнат парите од субвенциите. Ова го соопшти премиерот Мицкоски, кој рече дека налогот за исплата на нешто над 32 милиони евра од платежната агенција е веќе во трезорот за да се пуштат парите кон земјоделците. Премиерот Мицкоски посочи дека во 2024 година, кога ја презеле власта, исплаќале за останати субвенции дури од 2021 година и дека сега за неполни 2 години веќе се исплатени тековните субвенции за 2025. Ако се собере вкупниот број на исплатени субвенции од страна на владата на СДСМ и ДУИ во периодот 21, 22 и 23 година, како директни плаќања и поддршка на програмата за рурален развој, тоаш ќе дојдеме во вкупна сума за 3 години помала од 14 милиарди денари. Оваа влада за 2 години, денес или утре ќе ги исплати 2 милиарди денари за тутунарите, вкупно ќе има за 2 години исплатено околу 15 милиарди денари. Премиерот посочи дека е огромна разликата во односот кон тутунарите, што се гледа според тоа. Пред 4 години тутунот се откупувал по 150 денари, а сега последната договорена цена е за 450 денари за килограм, што се одразува и во вкупно откупените количини, кои тогаш биле од 16 до 18.000 тони, а сега се од 26 до 28.000 тони на откупен суров тутун годишно. Претходно преку соопштение, опозицијската СДСМ обвини дека премиерот ги излажал земјоделците и наместо ветувањата за поголем просперитет, сега земјоделците се соочуваат со намалени субвенции, ниски откупни цени и немање пласман. После 2 години власт земјоделството е на колена. Субвенциите се намалени за 40 милиони евра и постојано каснат. Откупот на земјоделски производи е намален за 46%. Трошоците за производство се зголемени. Буквално нема сегмент во земјоделството каде нема сериозен проблем. Според СДСМ доказ за падот во земјоделството е состојбата во сточарството и кризата со откупот на млеко, кој во делови од земјава се најавува дека ќе запре, а цената на млекото е падната за над 30%. Денес литар млеко според СДСМ се откупува за едва 20 денари, цена која не ги покрива ниту основните производни трошоци на сточарите.